Почитувани, денес парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, не прифати да се разгледува точката за информацијата за состојбата со откупот на тутунот од реколтата 2020-2021 година, која што ја поднесе пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ. Денес, уште еднаш го видовме лицемерието на Социјалдемократскиот сојуз и нивната лажна грижливост за тутунарите на дело. Денес ја видовме арогантноста на пратениците од Социјалдемократскиот сојуз, посебно на оние пратеници кои што доаѓаат од оние региони кои се соочуваат со овој голем проблем. Денес, пратениците на Социјалдемократскиот сојуз уште еднаш докажаа дека тие не ги бранат интересите на граѓаните, туку единствено ги исполнуваат партиските наредби од страна на Зоран Заев. Токму Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев ветуваа и сѐ уште ветуваат висока, сигурна и загарантирана цена на откуп на тутунот, но повторно, по кој знае кој пат, бесрамно лажат и си поигруваат со маката на тутунарите. Состојбата со откупот на тутунот во моментов е крајно драматична и срамна. Откупот е во хаос, а тутунарите се принудени да го даваат својот тутун за рекордно најниската откупна цена после 2005 година. Повторувам уште еднаш, откупната цена во моментов буквално е најниската цена за откуп на тутун во последните 15 години. Срамно, жално и безобразно. Очигледно овој процес е во безизлезна ситуација во кој власта на Социјалдемократскиот сојуз, освен безброј јалови состаноци и притисок врз тутунарите, не превзема апсолутно ништо со што би се стабилизирал годинешниот откуп. Власта не нуди никакви конкретни решенија, туку само привидно и површно покажува дека нешто работи и сака демек да помогне. Власта само одолговлекува, уценува и се изживува со вредните раце на тутунарите и денешниот ден со одбивањето да се расправа за информацијата е најдобар доказ за ова што го тврдиме. Затоа сакам, уште еднаш како пратеник од Прилеп и Прилепско, да ги информирам тутунарите дека денес пратениците на Социјалдемократскиот сојуз одбија да се разговара за катастрофалната состојба со откупот на тутунот, а со тоа им свртеат грб на граѓаните кои што ги бирале да бидат нивни претставници и решија да бидат само послушници на Зоран Заев. Ви благодарам.